Патните трошоци на пратениците според проекциите на буџетот за 2018 година граѓаните ќе ги чинат речиси идентично како и лани и покрај најавите на власта за кратење на овие трошоци. За патувањето на пратениците годинава повторно ќе се издвојат 1,3 милиони евра, а кратењето на овие трошоци преку ребалансот било само поради тоа што собранието во август не заседаваше, па пратениците не патуваа, објаснува координаторот на СДСМ Томислав Тунтев. Не е точно дека со новиот предлог буџет се зголемуваат или удвостручуваат овие трошоци. Имено, за 2017 година беа предвидени 1,3 милиони, но со ребалансот овие средства беа скратени за околу 600 000 евра, поради неможност да се реализираат до крајот на годината. Проекцијата на овие средства за 2018 година е на идентично ниво со вредноста од ланскиот буџет. Ни изјави Тунтев, проекциите за патни трошоци пак според координаторот на ДУИ Ејуб Палими не може да се зголемат ниту да се намалат, бидејќи како што вели тој висината на одделените средства зависи колку пратеници и од каде патуваат. Секој парламентарен состав е различен. Во овој состав имаме повеќе пратеници кои патуваат и овие трошоци се пресметуваат врз основа на тоа. Јас лично сум од Скопје и не ми следуваат патни трошоци, но сметам дека на колегите кои доаѓаат од другите градови треба да им бидат покриени трошоците за патувања. Кога може директори и заменици директори да добиваат службени коли и да им се платја бензин, зошто да не добиваат патни трошоци народните избраници? Вели Алими. Од опозицијата пак се воздржаа од коментар. Координаторот на една од пратеничките групи Илија Димовски само накусо порача дека проекциите за патни трошоци се обврска и одговорност на пратениците од власта. За утре СДСМ најави пресконференција во собранието за како што велат расчистување на сите дилеми за предвидените пари за патни трошоци на пратениците.